Трет пат изградбата на новата клиничка болница е забавена, информира денеска директорот Ален Георгиев. Причините за забавувањето ги насочи кон адреса на ресорното министерство. Ние гледаме дека има одредени застои таму. Ние сме во комуникација со Министерството за здравство. Тие ќе си ги преземат чекорите кои што мислат дека ќе бидат правилни и сметаме дека треба да се испочитува рокот кој што е зададен за завршување на таа болница, а како и на кој начин тоа ќе се реши, сепак не е во мој домен и во домен на клиничка болница. Си има проектна единица во Министерството за здравство која што си го тера тој проект, така да се надеваме дека ќе биде добро. Евидентно е дека има извесен застој на градбата, од кои причини не знам ја да и може да го кажам, бидејќи ние немаме во моментот никаква допирна точка со градежните работи на објектот на новата клиничка болница. Во меѓувреме се огласи Министерството за здравство. Тврдат, на новиот објект се работи. Во однос на денешната објава во медиумите дека се стопирани градежните активности на новата болница во Штип, Министерството за здравство ја информира јавноста дека редовно ја следиме динамиката на градежните активности. Континуирано и во текот на денешниот ден во контакт сме со изведувачите и подизведувачите во однос на напредокот на градежните работи. Инаку, во моментот има седумдесетина работници кои работат на внатрешно специфични градежни активности. Исто така, Министерството за здравство информира дека заедно со својот инженерски тим во наредниот период ќе продолжи да врши надзор над работата на болницата во Штип, а градежните активности ќе продолжат со зголемен интензитет. Стои во соопштението од Министерството за здравство. Градбата на новата современа болница вредна над 30 милиони евра стартува во 2016 година. Наредната година, поради немање надзор, градежните работи се прекинати, бидејќи ресорното министерство извесен период беше без министер, а со тоа и официјален потписник за тековните работи при изведување на градежните работи. Градбата уште еднаш беше во застој на почетокот од оваа година, но за кратко. Деновиве, градежните работи повторно се со забавено темпо. Со ваква динамика на работа, не е исклучена можноста претходно планираниот рок за завршување на градбата, а тоа е крајот од оваа година, да биде пробиен.